нели го овој хидронски забрзувач беше пуштен во пробна употреба во септември и представува оној најголем и најскап експеримент во областа на физиката. Сега со него нели треба да се докаже на постоење на оној Хопсовиот бозон. Сега ова нели испадна некои проблеми што се однесува во самиот акселератор и се верува дека кон крајот на септември оваа година, значи 2009 ќе биде повторно пуштен во мислам повторно ќе биде извршен експеримент што би рекле музичарите, шоуто мора да шоуто мора да продолжи нормално. Мислам тоа е во корист на самата наука е тоа шоу со овој со акселератор да продолжи, ако нели има навестување од некаква опасност, меѓутоа нормално не постои никаква опасност по околината за негово. Така. И вие, почитувани слушатели, верувам дека и Зоран Милчевски, нашиот гостин овде во студиото, познато му е дека постојат подводни ловци на бисери. А дали ви е познато дека постојат и ловци на метеори? Еве, Зоране, гледаш овде имаме една порака, се интересира некој господин, господја, некој помлад или повозрасен, дали и оваа ноќ ќе има метеори. Сега верувам дека штета голема е што не ни напишал нели нашиот слушателка, од кое место се јавува. Сигурно не, добро, без разлика. Ќе му посочевме од каде може да ги да, може дали е во Битола, дали е во Не, добро, нема. Не. Или не менува? Не менува тоа, мислам, па видете, уште една ќе кажам, пикот беше на 3, меѓутоа се уште може да се видат. Има, да се видат. Меѓутоа за жал сега се наоѓаат во фаза на кај што се помалце ги има. Значи, сега мислам односно дека ќе треба поголемо трпение. Да, поголемо трпение ќе има, сега отприлика надворе некаде околу минус 15, времето е ведро. Така. Ако може да сега ние обично кога ги наблюдуваме овие метеори одиме на кај местото Пуста Брезница, значи на место Рудине према Козјак, према хидроцентралата Козјак, оттаму најтемно и оттаму ги наблюдуваме. Сега онако може да речеме да отиде до Водно. И да го од Скопје ќе отиде. Да, и да речеме од Скопје. Па добро, од Битола може да отиде до Копанки, до Пелистер. Па тоа е тоа. Или оттаму е уште поубаво за гледање и да гледа од Струмица на Ограждан или на Беласка, да бара големата мечка и оттаму е Радијано, значи оттаму испаѓа тоа. Значи првиот ориентир треба големата мечка. Горе-доле умее да се снаоѓа на звездената мапа. Сигурно ќе ја најде, да. Нели да ја најде прво големата мечка и од тој правец од големата мечка тука може да наблюдува и да очекува. Дека ќе има среќа да види некој. Сега наредните мислам дека се лириди и акватиди, тие се некаде во април месец доаѓаат. Отприлика некаде почетокот на април и пико, значи на највеќе кога ги има е некаде околу 12 април, тоа се мислам лиридите дека. Ето ова е добра информација, ако не успеете вечерва да уловите некој метеор, тогаш ќе ги начекате сигурно во април, имате по благопријатни метеоролошки услови, можете да излезете надвор, можете да ги фотографирате, може да се фотографираат. Па да, мислам обично ние тие ги фотографираме и испаѓаат многу добри фотографии. Значи се отвара блендата. Мислам ние како што сме ги сликале, ги се отвара блендата да е отворена нонстоп. Сега нели на самиот телескоп се монтира апаратот и телескопот со својата монтажа ги прати звездите. Значи мора сепак со телескоп. Да, добро. Аплицирано за обични граѓани. Па не, видете и остатив не може да се без телескоп, меѓутоа онака звездите ќе испаднат развлечени на фотографијата, а додека една нормална црта ќе се покаже метеорот. Мислам и сме сликали и такви фотографии. Доколку некој нема опрема, пак може да се види тоа, мислам. Фотка е фотка, настан е настан. 22 часот и 5 минути вечерва, малку досниме со нашиот хит неделник, но нема да ни забележите за тоа, нели? 5 минути, па тоа и не е толку многу, одиме со хит неделникот. Селена.
Имаме повратна информација од нашиот слушател кој што се интересираше пред некој половина час дали и вечерва ќе има метеори. Ни јавува дека е од Велес и дека е трета смена, предпоставува и се надева дека ќе има среќа да види метеори. Или барем метеорче, не мора некој голем метеор да види, нели? Ама ако е метеорче, па нема да го види. Подобре да улови некој метеор. И многу не поздравува. Поздрав еве до тебе од Радио 2 и до сите твои колеги кои што се во трета смена, не само во Велес, туку било каде некаде во наша држава. Поздрав за сите што ја одработуваат третата смена. Конечно, сите ние сме во истата таа трета смена. Во нашата студија натаму останува Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво, одиме натаму со интересни теми од областа на Вселената. 2007 година, мощна значајна година, посебно за кинезите. Пред малку зборувавме за нив, да докажеме, да ја дозавршиме историјата за кинезите. Тие забележа една голема комета и наречена е кинеска комета. Сега таа комета, по мои некои сознанија, во февруари месец, значи следниот месец, ќе биде со најмоќен сјај и ќе може да се види, ќе има опашка и тоа ќе биде вистински спектакл. Кога, како е откриена, што значи? Од кој телескоп е видена? Да, добро рековте, кинезите се наоѓаат во експанзија астрономијата се наоѓа во експанзија во Кина. И они во јули месец 2007 открија една комета. И кометата доби име C2007N3, значи она службено име. И оваа комета незиниот сегашен сјај е некаде помеѓу 7 и 8 магнитуда. И видлива е само на Сабајле, значи во созвездието Шкорпија. Сега 7 или 8 магнитуда, човек со нормално око, не би можел да види. Тоа би требало со телескоп да се види, затоа што обично човек, сега зависно од видот, нели, може да види максимум до 5 магнитуда. Меѓутоа во наредниот период, ова како што се доближува, оваа комета ќе станува се посјајна и посјајна. И максималниот сјај треба да го достигне некаде помеѓу 23 и 24 февруар и тогаш оваа комета би имала магнитуда некаде помеѓу 3,5 до 4, што значи дека ќе може од созвездието, тоаш нели од созвездието Шкорпија, да се би можела се гледа и со голо око. Така да престанува нели на Скопското астрономско друштво да направи фотографија од оваа комета. Мислам, сигурно фотографиите ќе бидат убави. Нормално една комета со опашка некаде должина сигурно во милиони километри. И преостанува да се сними и да се покаже на јавноста. Така, у февруари ќе ја гледаме. Да, помеѓу 23, 24 и 25 во тој период, мислам. Значи втората половина на февруари. Да, втората половина на февруари ќе биде видливо и со голо око. И од кајнас, од наши простори. Да, ама штета ќе биде што мислам дека ќе се гледа само во после, сега не сум сигурен, после 2 часот навечер. Од 2 часот па до изгревот на сонцето. Зошто штета ќе дочекаме 2 часот? Па да, добро, мислам за таква атрактивна природна појава вреди. Да, вреди да се поседи, еве да инспирираме можеби некого на 24 на 25, ако и онака треба да летате со авион некаде во тие денови, тогаш не летете на 20 на 21, туку летете на 24. Ке видите 10 на 12.000 метри, односно 12 километри повисоко и сигурно ќе ја видите оваа кинеска комета, па ќе ни раскажувате по тоа како тоа сето изгледа. Еве колку за ваше запознавање, овие сигнали што сега ги слушате, да ги чуеме малку појако. Овие сигнали, значи, што повтор пат ги слушате, се сигналите што во октомври месец 1957 година Спутник
ги испрати кон земјата. Се сеќавате, таа 57 година Спутник беше лансиран и орбитираше околу планетата Земја, тоа е се што стори Спутник, така ли е? Да. И ги испрати овие сигнали, ми се чини дека се снимени овде во Македонското радио. Па да, овие сигнали тогаш секој кој што имал радиоприемник во тоа време можеше да директно да ги слуша, да, во одреден период кога топката, мислам тоа самиот Спутник беше една топка 85 сантима диаметар и кога беше во поволна позиција према нашава држава, значи во аголот кога му беше поволен, тогаш можеше секој кој што имаше радиоприемник во тоа време на одредена фреквенција да ги а иначе Радио Скопје снимени се овде. Да, снимени се меѓутоа оваа снимка што сега ја слушам, мислам дека е од не ми текна од една германска или мислам дека од една германска радиостаница. Добро. Не менува ништо. Да. Тоа се тие истите сигнали што истите сигнали се, да. Нели насекаде зависно од местоположбата на сателитот се слушаат насекаде подеднакво на одредени подрачја. Се не ми текнува, мислам дека од бившиот ДДР дека таму постоеше една се не знам како се еден приемник кој што всушност врше контрола над него, па оттаму и самите овие беа најчисти и затоа снимките се од тука, од таму. А сега еве една интересна понуда. Сака ли некој да си купи шатл? Дали некој сака да си купи шатл? Ве молам, напишете на 070 145 921. Веќе е распишан тендер за едно американско летало од типот шатл, што ќе биде продадено во 2010 година. Значи, вие преостанува да размислите 2009, ама немојте многу да размислувате, 2010 веќе реализација. Сега, што ќе правите со тој шатл? Боже, не знам. Зоране, кажи ми нешто повеќе за оваа необична и купопродажна една трансакција, шатл да се продава, тоа досега е нечуено, нели? А друго што ќе правиме со тој шатл? Па да, 2010 година се продава еден од шатловите, а веќе 2011 година се продаваат и останатите два, пошто нели беа направени 5 шатла, за жал два од тие шатла, нели, Челенџер и Колумбија завршија трагично, при тоа нели загина и 14 луѓе. Сега шатлот си има една ограничена употреба на самиот мотор. Моторот работи некаде околу 5,5 часа и после тоа иде во пензија, а не само моторот, него вкупно идат и останатите делови, нели, Значи ли тоа дека овој пензиониран шатл ќе биде неупотреблив за летање? Да, нема да биде употреблив. Да, нема да биде употреблив и са едниот од трите шатла ќе биде даден на една, мислам, една фирма во Вашингтон, не знам која му е намена, а останатите два ќе бидат